Борба за право на глас и рамноправност со мажите. И додека светот со масовни демонстрации го одбележува меѓународниот ден на жената, ги прашавме граѓаните. Знаат ли што на вистина значи 8 март? Дали знаете која е Клара Циткин и Рузел? Да, првата револуционерка жена. А да, ја сме учела. Што се борала? За правата на жените. А ова денес да си го славиме ние само жените. А мажите може само цвеќе да ни дадат. Символиката на овој празник треба да биде актуелизирање на барањата за подобрување на условите на работа на жените и подобрување на нивниот статус во општеството. Нешто што пред многу години го започнаа Клара Циткин и Роза Луксембург. Повеќе од еден век подоцна жените предприемачи во Македонија сметаат дека е тешко да се гради кариера. Велат има бројни системски недостатоци со кои се соочуваат на професионален план. Кај нас и системот не е таков одреден за да може некој работи да ви ги стави во тасна. Значи, ние ако веќе се обидуваме да го растеме бизнисот, ако се обидуваме да сме конкурентни, дали внатре и надвор, некои работи и од надвор, некои системски работи кои што не се гради, дали законски, дали интерни политики или кои што може да ти бидат пречки, и ти во тој момент треба да се залагаш и за тие работи. А да кажеме во западниот свет, веќе системот постои. На цветниот пазар во Скопје, како и секој 8 март, цвеќе се купува повеќе од вообичаено. Во време на економска криза и висока инфлација, цените на цвеќињата не се променети, но продажбата сепак е намалена. Оваа година малку послаба од минатата година, помалку луѓе се движат, а цените се исти од минатата година, така да тоа е. Али смитате дека се направи поголема разлика, се научи на некој начин што значи празникот? Или како се... Па празникот, кој празник, секоја година исто, се прославува, кој си го слави, и тоа е. Иако главно се одбележува со подарување на цвеќе, овој празник треба да биде подсетник на често загрозените права на жените. Но расте свеста дека овој ден не треба да се помине по кафеани и славења. Почита кон жената треба да биде секојдневна. Па кај нас е секако поразлично, меѓутоа јас не сметам дека на жените било какви права им се ускратени, сега може би грешам, но тоа е моје мислење. Сега сите тие протести, не знам што очекуваат жените да добијат повеќе од тоа што веќе го имаат како права, така што не би знаел што да кажам. За овој празник, ако еден ден е за жената празник, тоа е промашена работа. Жената пред се, изнад се, таа е, да ви кажа, на пиедестал треба да биде ставена, таа е пред се жена, мајка, сопруга, љубовница, све. Мислам дека сме доволно почитувани, а така треба и да продолжи понатаму. Питате дека само на овој ден треба да добиваме? Не, секој ден е наш ден. По секој се празнували тебе да го почитуваме. И они да си има ден. Без жените ништо. Благодарам многу. Дали сметате дека само денес треба да се... Не, треба да ги чуваме како очи во глава. Не само денеска за еден ден. Освен добивањето право на глас и декларативната рамноправност со мажите, и денес многу жени се обесправени. За прв пат во САД бил прославен Националниот ден на жената на 28 февруари 1909 година.